Вестина на Канал 8. Објавен е тендерот за изградба на браната Речани, за која се планира да се потрошат над 27 милиони евра. Според тендерската постапка, рокот за изградбата е пролонгиран за година и пол, односно треба да биде завршен до 2021 година. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство го распиша огласот за изградба на браната Речани на Оризарска река. Наместо првично ветениот рок од 43, во тендерската документација е предведено браната да биде издигната во период од 60 месеци, односно најдосна до 2021 година. Вкупната вредност на овој проект е проценета на над 1 милиарда денари или околу 27,3 милиони евра без вклучен данок на додадена вредност. Изградбата на браната речени треба да започне во текот на наредната година, а пријавите за учество на градежните компании треба да се достават најдосно до 21. јануари идната година. Додека тече официјалната постапка за избор на најповолниот понудувач, на терен е завршено пробивањето на пристапниот пат до едната брана Речани. Со изведбата на делницата во должина од 5 км, овозможено им е на градежните екипи во иднина да имаат непречен пристап до локацијата за градба. Само за патот од надлежното министерство беа издвоени финансиски средства во износ од 184 милиони денари, односно околу 3 милиони евра. Дополнително за техничката документација за браната се издвоја 36 милиони денари од државниот буџет. Со изграбата на планираната брана на Оризарска река би требало трајно да се реши проблемот со водоснабдувањето на граѓаните од општините Кочани, Виница и околните населени места. Проектот остава простор за искористување на водата за наводнување од земеделците во Кочанскиот регион, како и за оформување ново Вештачко езеро како локација за рекреација достапна за околните населени места. Италијанските искуства во за производството, посебно за законските прописи и искуствата од терен, беа представени пред земјоделците од Кочанско. Организатор на презентацијата беше Министерството за земјоделство во соработка со нивните колеги од Ресорното Министерство од Италија. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија во Кочани организираше презентација на инструментот за јакнување на пазарот со ориз во Македонија, при што беа представени искуствата од Италија како најголем производител на ориз во Европската Унија. Во салата на Советот на Обштината, стручниот соработник во Италијанското Министерство за земедоство Марија Габриел, ги презентираше законските прописи, практичните искуства и стандардите за квалитетен морис, што е потребно да се исполнат за да се обезбеди пласман на пазарите во земите од Европската Унија. Нашите земедолци оценија дека дел од презентираните прописи им се познати, со оглед дека се слични со актуалните во домашното законодавство. Но они чого презентираат ето тоа, тоа со законот од Европската унија за жал за среќа тие се имплементирани веќе кај нас. Еве ако зборем за субвенционирање, они имаат некои субвенции 300 до 350 евра по единица хектар, значи површина. Ние имаме околу околу 50 евра, значи по 500 евра по по хектар. А искуството на воднувањето, мислам дека таму е поскава водната заедница, препаратите се скоро исти. Добро да се разменат искуства, за да нема значи не до разбирање дека тука нешто не функционира, за жал мислам дека секо што треба е се околу цената. Вика цената се дви и таму. Има ги различни картелски здруженија кои тука што се. Проблем се, значи проблем е пласманот на оризот. Активностите околу представувањето на италијанските искуства продолжуваат во текот на оваа недела. В четврток и петок се најавува дека ќе се одржат уште две презентации, пошто ќе следува изработка на зеднички заклучок за сегашната состојба и можностите за незино подобрување на оризопроизводството кај нас. По осветлувањето на поголемите крстосници на магистралниот пат А3, инсталација за јавно осветлување се поставува и на клучката Кочани Зрновци. Инвестицијата е на јавното предпријатие за државни патишта, а пуштањето во употреба се планира до крајот на оваа година. Столбови со комплетна инсталација за јавно осветлување ќе добие и клучката на регионалниот патен правец Кочани Зрновци како дел од магистралниот пат А3. Се работи за инвестиција на јавното предпријатие за државни патишта, а таа е дел од проектот со кој во текот на годината се планира да се осветлат вкупно 12 клучки и крстосници на сите регионални патни правци во државата, за што се користат средства во висина од околу 36 милиони денари како подршка од Светска банка. Во моментот на Клучката кон Зрновци се поставува електричната инсталација и се градат бетонските носачи за столбовите. Изведувач на градежните работи е фирмата Елмонт Електроот Скопје, која има обврска до крајот на декември да ја комплетира целата инсталација. Според најавите од јавното предпријатие, Клучката Кочани 2 на делницата Кочани Зрновци ќе биде осветлена во должина од 1440 метри, при што ќе се постават 36 канделабри. Во Кочанско виничкиот регион, јавното предпријатие за државни патишта веќе ја осветли клучката кај оризари на делницата Кочани виница, каде се поставени 21 столб во должина од 840 метри, како и клучката кон истибања на делницата Кочани виница, каде се наоѓаат 18 канделабри во должина од 720 метри. Исто така осветлување доби и влезот на виница, каде на должина од 640 метри поставени се 16 канделабри. По завршувањето на осветлувањето на веќе споменатите 12 клучки, за едната година планирано е осветлување на уште 6 крстосници, од кои една се наоѓа во Кочанскиот регион. Инвестициите се прават со цел да се подигне нивото на услуги на корисниците на патиштата, но пред се во насока на зголемување на безбедноста на учесниците во сообракеот. Локалитетите кои имаат посебна историска и културна важност во Обшина Чешиново Облешево добиваат соодветни обележија. Локалната самоуправа реализира проект со кој поставува информативни табли, а средствата ги обезбеди од Агенцијата за подршка на руралниот развој. Започна поставувањето на информативни табли за природните и културни знаменитости во Обшина Чешиново Облешево се работи за проект со кој на собракениците ќе се постават специјални знаци што ќе ги упатуваат посетителите на местата што можат да ги видат. Информативните табли за културно-историските и други знаменитости се со кафеава боја и најчесто, освен името на локалитетот, содржат и соодветен символ што го карактеризира местото. Во Кочанскиот микрорегион, Обштина Чешинова-Облешево ќе биде прва што ќе го започне нивното поставување. Проектот неодамна го најави градоначалникот Костадин Личков, според кого ке се олесни пристапот на посетителите до локалитетите. Фирмата која ќе ги произведе овие а, патокази, или на некој начин кажено знаци за културните знаменитости во обштината, во најскоро во близка иднина и тоа најскоро за овој месец, ќе почне да ги поступиме знаците со тоа што ќе бидат народ по запознање со обштината, кои ќе доваѓаат на туристичките места во Берово, на Голок, на Пониква. Со се надам дека ќе ги постат дел убавините на нашата обштина. Проектот за поставување на информативните табли е реализиран со пари од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделието и руралниот развој во износ од 430.000 денари, како и 230.000 денари што ги обезбеди Обштина Чешиново Облешево. Таблите ги изработи фирмата Вија Сигнал од Скопје, а поставувањето го врши јавното предпријатие за комунални дејности Облешево. Следуваат спортските информации. Забележителен успех постигнаа кочанските каратисти на Балканското првенство, што се одржа во Дубровник. Членовите на карате клубот Партизан Мартин Стојминов и Димитар Јакимов освоја сребрени медали во екипна конкуренција. 16-тото Балканско карате првенство за кадети, јуниори и јуниори до 21 година, што се одржа во Дубровник, Република Хрватска, им донесе радост на членовите на карате клубот Партизан од Кочани. Посебна причина за тоа имаше Мартин Стојменов, кој на два пати го освои второто место и се закити со сребрени медали. Својот настап на правенството во категоријата јуниори до 21 година, тој го започна одлично, собладувајќи го српскиот репрезентативец Мујановик со 5 спрема Успешна борба Стојменов прикаже и во второто коло, каде противник му беше Пољо, член на репрезентацијата на Босни и Херцеговина. Победата со резултат од два спрема нула му обезбеди влез во полуфиналето, каде се сретна со вториот македонски репрезентативец во оваа категорија Петров. Нивната меѓусебна борба заврши нерешено, нула спрема нула, пошто имаше прегласување од судиите, кои победата му ја доделија на кочанскиот каратист. Во финалниот настап пак Стоименов се сретна со хрватскиот репрезентативец Берак, против кого исто така извојува идентичен нерешен резултат, но овој пат, по прегласувањето, судиите оценија дека домашниот каратист бил подобар и го прогласија за победник. Уште еден сребрен медал Стојменов осви во екипна на конкуренција во категоријата јуниори до 21 година. Со оглед што во првото коло македонската репрезентација беше слободна, нашите каратисти имаа можност за дополнителна подготовка, а во второто коло се сретнаа со Србија и со сигурниот настап обезбедија победа. Во финалето, Тие за противник ја добија домашната репрезентација, од која беа поразени со 4 спрема 0, па на крајот Стоименов со репрезентативните колеги мора да се задоволат со сребрениот медал. И вториот кочански репрезентативец Димитар Якимов се закити со сребрен медал во екипна конкуренција во категоријата јуниори. Во првите две кола, тој и со останатите членови на македонската екипа ги совладаа противниците од Хрватска и Романија со идентичен резултат од 3 спрема 0. Во финалето се сретнаа со каратистите на Србија и беа поразени со 11 спрема 6, што беше доволно да се освои второто место и сребрениот медал. Предлог за изградба на нов спортски објект во Кочани дала Федерацијата за гимнастички спортови на Македонија. Одлуката за тоа веќе била доставена до владата и се очекува во наредниот период да се преземат активности за реализација на инвестицијата. Клубот за гимнастички спортови Кочани би требало во близки еднина да добие нов објект и подобри услови за работа. Федерацијата за гимнастички спортови на Македонија ги согледала отежнатите просторни услови во кои сега работи клубот, а чии членови се меѓу најдобрите во државата. Затоа Федерацијата излезе со предлог за изградба на сосема нова сала. Ваквата одлука беше јавно сообштена на државниот гимнастички куп што викендот се одржа во Кочани, при што председателот на Федерацијата рече дека очекува и практична реализација на целата идеја на извршен одбор донесовме одлука за изградба на нова сала на гимнастика и тоа да биде кочани бидејќи кочани играч го заслужува тоа а со помош на владата иако даде Господ тоа ќе го направиме иначе исто така гимнастички центар ќе направиме во Битола затоа што добивме согласност добивме писмо од владата и се надеваме дека во три центри што ќе се во Скопје Битола и Кочани ќе заживее гимнастиката бидејќи мало е подзаборавена гимнастиката со со средства Според Арно Удов, одличните резултати што ги постигнуваат кочанските гимнастичери биле причина да им се помогне во рамки на можностите на федерацијата, а признанија доаѓаат и за луѓето од клубот. Донацијата што ја донесе Европската асоцијација јас лично им ја дадов на Кочани клубот, бидејќи знам дека во Кочани има луѓе што сакаат гимнастиката и што вежбаат, исто така морам да пофалам дека спортски работник за оваа година беше Николче од Кочани, селекторот, исто така како спортски работник на, на ФГСРМ избрана оваа година, е исто така најдобар селектор, исто така тако признание му дадовме. Членовите на клубот за гимнастички и спортови Кочани, тренинзите ги изведуваат во објектот на така наречената Соколана, изградена пред повеќе од 85 години, чии просторни услови се недоволни за нормална работа. Единствената поголема реконструкција беше направена пред 13 години, кога беа обновени кровот и фасадата, но младите гимнастичари се уште ги немаат потребните услови за тренинг, така што изградбата на новата сала би била повеќе од добре дојдена. Викендот се одигра 10 коло во третата и младинската и 18 лига во Кушарка. Екипите на баскет Дино гостуваа во Куманово, односно во Скопје, и се вратија поразени. Кошаркарскиот клуб Баскет Дино се врати поразен од гостувањето во Куманово, каде играше против екипата на Михајловски. Во рамки на 10-тото коло од третата лига за мажи, Кумановци ги победија кочанските кошаркари со резултат 71-56. По фуриозниот старт, тимот на Игор Михајловски имаше криза во втората четвртина, кога гостите од Кочани успеа да поведат со резултат 39-40. Во третиот период од мечот, кошаркарите на Михајловски беа поконкретни во нападот и полека но сигурно ја зголемуваа разликата, со што ја обезбедија конечната победа на мечот. Во следното коло, Баскет Дино како гостин игра против тимот на Црн Дрим во Струга, со што ги завршува настапите во третата лига за оваа полусезона. Во моментот, екипата е на последното место на табелата со освоени 9 бодови. Слично на своите постари колеги и младинците на баскет Дино кои се надпреваруваат во М18 лигата претрапеа пораз. На гостувањето во Скопје против екипата на Лирија 77, тие имаа незгоден противник кој ги надигра и ги победи со резултат 69-63. Во следното 11-то коло нашите млади кошаркари гостуваат во Куманово на средбата со екипата на Баскет Академија. Кому во вестите на каналот 8 останати и понатаму со нашата програма. Довидување.